Добар ден, почитувани гледачи, и добре дојдовте во летната програма. Денес како имаме одлично издание со многу убава енергија и со многу музика, затоа што мојата гостинка која што е тука, баш сега пред малку кога зборувавме, последен пат била во канал 5, професионално вака на работа пред 8-9 години ако не се лажам, и вие сега повторно тука како гостинка, нешто ќе ни отпее, ќе разговараме малку повеќе. На само еден ден пред да замине на својата турнеја во Америка, некако смогнавме сили, направивме 300 комбинации за да дојде денеска тука и да биде наша гостинка, и затоа ми е многу чест и задоволство што ја гледаме повторно тука, секогаш расположена, секогаш позитивна, жена која што не старе, жена која што изобилува со феноменална енергија. Татјана Лазаревска. Савина се. Најава. Ова беше стварно вредеше, мислам. Ова вреди да ме носиш во и да те носи Америка, после во Австралија. Во Австралија. Каде по Америка или Австралија? Македонија. Македонија, да. Моментално сме во Македонија и тука е најубаво, нели? Да. Ете, мако, сега на почеток, добро утро, добар ден, добро вечер за кој како. Знам дека не гледаат Австралија, Америка, Македонија, така да, како што кажа, од професионален аспект, односно, од професионална гледна точка, ова е 8 или 9 година како завршивме, и тоа токму оној ќош. Студиото ми беше каш, да. Од Каршија, и навистина сега сум преполна со емоции и со слики низ сите оние убави моменти во кои што поминавме овде во канал 5 со нашата прекрасна, морам да кажам, емисија Полна куќа, која што и ден денеска луѓето памтат. Еве вчера имав една случка, бев нешто на нотар, имав некои работа и жената ми вика: "А, па ви сте тука?" Викам: "Да." "Леле, што убава емисија имавте на канал 5." Замисли, после толку години жената уште се сеќава на емисијата на канал 5. Останаа многу убави сеќавања од таа емисија, затоа што Полна куќа, но некако полни срца. Така беше. Тоа требаше да биде пуст на емисијата. Така беше, навистина. Така да, навистина сум многу среќна и, како што кажа, смогнав сили, меѓутоа не се кам апсолутно што сум денеска овде со тебе да споделиме многу работи и убава музика и да се подружиме, така да, ајде, пукај, јас сум спремна. Што спремна, јас сам морам уште на самиот почеток, се надам дека немаме замерат гледачите, да би сакала малку да ве расположиме, затоа што Татјана има нова песна и затоа што знам дека до самиот крај уста нема да затвориме од зборење за се нешто. Да не испадне дека песнава нема да ја слушаме. Татјана, може ли на самиот почеток, тоа е твоја нова песна? Да, тоа е нешто најново, така? Откако сум дојдена, еве веќе скоро веќе 2,5 месеци овде во Македонија, успеав да снимам една песна. Песната е авторско дело на Селхан Мемедов, тоа е колега мој кој што живее во Австралија и работи, заедно со работуваме, така да со заеднички сили некако смисливме песната. Така. Меѓутоа, текстот го направи мојот многу драг колега и пријател Горан Тодоровски, а аранжманот го направи Бубе Соколски, односно Бубе Фортуна, така да моќна кралица да чуеме, да не зборуваме многу. Ете, да така. Ја уживаме. Татјана, може слободно да се наместиш. Ајде. Можам и јас да дојам да поиграм, не е проблем. Режија ве молам, Ноќна кралица, најновото нешто Татјана Лазаревска за самиот почеток, специјално за вас. Уживајте. Good.
dar. Vo mene gori najsilen ogan, su ti je usni kožar. Може одстоен. За две моќни и ноќни кралици. Татјана! Да. Значи, не разигра, верувам дека и нашата публика се разигра феноменално. Браво, баш онака твој стил, ти си ми тоа. Да. Весело, опуштено, лабаво. Так, баш така, весело, опуштено, лабаво, тоа сум јас. Иако да кажам дека ги сакам и баладите, сакам и побавни песни, меѓутоа ги пеам, давам емоција, интерпретација, меѓутоа ова сум ја. Да. Ако не заиграм, ја спот не можам нешто да... ке има ли јас да додам некоја улога таму? Знаеш дека не успев да најдам време за спот да снимам. Mm-hmm. Може би ке се случи тоа во Америка. Mm-hmm. Имам еден колега таму, Зоки, тој свој време работеше во една од телевизиите локални, во Битола Месчини. И нешто преговаравме во Америка, бидејќи он живее во Нјујорк. Така да, еден од градовите кај што ќе одиме на во турнејава, ќе биде токму Нјујорк. Так, ништо чудно се случи како видео запис. Значи, mm-hmm, нема да биде тоа професионален, оригинален спот. Да, меѓутоа ето е од патувањето, па со позадина да биде оваа песна. Е во план, ама затоа потоа. Така, ќе зборуваме за турнејата во Америка, ти си тука веќе 3 месеци. Да. Колку време те немаше? Па 3,5 години. 3,5 години, да. Од кога се преселивте во Австралија? Во Австралија се преселивме 2015 во јануар месец. Така да, е. Како се одлучивте? Се ги спакувавте куфериве сите, ајде, ќе одиме. Па не е тоа баш така. Аха, како значи, беше? Тоа, знаеш како, Јелена, еве се си правиме обед, вие. Да, вие не слушате, ние сме на кафе нешто, на вода. Да, на вода. Значи, ние сме пејачи кои што веќе и јас и сопругот по 23 години полни твориме, градиме и оставаме нешто во Македонија, во областта на македонската народна музика. Така да, музиката и песната не однела на вистина секаде ни светот, да, а најповеќе во Австралија. И јас и Новица сме имаме гостувано по 7 пати, што значи дека сме имале можност на вистина да видиме, да почувствуваме, да едноставно разгледаме која од државите еден ден кога би решили да го смениме местото на живење без никаква конкретна причина, значи да се разбереме, нити не избркал некој, нити сме бегале од нешто, нити сте несреќни овде, нити несреќни апсолутно, да. Значи сите, па дури тоа вика, ма се имавте тука, се ви беше супер луѓе. Значи кога имаш можност да излезеш од државата и кој ќе видиш и нешто поразлично, еве, може би за некого убаво, може би за некого полошо, меѓутоа во секој случај поразлично од ова што е овдека. Си викаш, зошто да не пробам да отидам некаде, ете, за себе прво да направам нешто по... нешто плус. За и за децата една нова средина, што не значи дека еден ден може би нема да се вратиме повторно во Македонија. Може би ќе смениме, одиме друг континент, може би Америка ќе се преселиме. Значи, ние сме луѓе, космополити, луѓе кои што сме научени како птиците од гнездо на гнездо, меѓутоа матичното гнездо и ја, односно корените си знаеме секогаш каде ни се и секогаш ќе се враќаме тука и се надевам дека секогаш ќе бидеме како ево па добродојдени и прифатени со висок, со на вистина со широки раце од сите луѓе, затоа што
Никого не сме навредиле, никого не сме повредиле. Так. Едноставно сме ја сменили адресата. Живење, да. Кажи ми како ви се погоди вака во Австралија? Еве 3,5 години гледаме по фотографиите дека ви навистина уживате. Каков е животот во странство? Не докажав само, значи, од можноста да прошетаме во многу држави од светот, во светот, и еден ден решивме дека ако заминеме, тоа ќе биде заедно. И јас и Новица решивме дека тоа ќе биде Австралија, затоа што животот таму, искрено да ви кажам, е поразличен, меѓутоа, со сите оние македонци, пријатели и роднини, значи, кои што не обкружуваат таму во моментот, ние навистина немаме ни време, ни можност да почувствуваме некаква носталгија за овдека, затоа што буквално како да сме таму во Македонија. Таму се сите македонци. Да. Значи, ние, искрено да ви кажам, тенденциозно го одбравме токму тоа место на живење, односно Мелбурн и тие северни населби каде што се населени македонците, затоа што ние не сакаме да бегаме од нашите, ниту пак ни пречат или како и да е. Си ги сакаме македонците, сакаме и таму да се видиме со наши луѓе. Нашите најдоби пријатели се македонци. Значи, едноставно, продолживме со музиката таму, си пееме македонски свадби, сите онакви веселби, родендени, крштевки и така натаму. Така да ние, како што кажу, само ја сменивме адресата. Другото се е многу слично, да не речем. Како се најдоа децата? Децата се снајдува прекрасно. Тоа ни беше исто, например, беше малце, ни беше еден голем проблем и секирација, како ќе биде со нив, затоа што ако тие не се снајде, ако не се адаптира, може би ќе се вратевме. Меѓутоа, некако... Се пронајдува. Се пронајдува. И сега, еве, кога сите кои ги прашаат тука, бидејќи јас сум одека дојдена со децата, Новица остана во Австралија, ради работните обврски и така натаму, и се поделивме, рековме, овој пат така ќе биде наредниот пат, се надевам дека ќе дојдеме сите заедно. Така да, сите кои ги прашаат, еве, вака, каде ви е поубаво, знаеш, сите очекуваат децата да речат дека Македонија, деца, вика, убаво ни е тука, ама убаво ни е таму. Така да, за нас е тоа сосема доволно, додека се тие срекни, задоволни, срекни сме ние со нив, живееме, дишаме за нив. Така да, тоа е тоа. Сега за сега фала му на Господ се Исус. Сега како што треба. Понатаму како ќе биде, никој не знае. Да. Јас викам само, секој што го викам, никогаш не речи никогаш, значи никогаш нема да речам, нема да се вратам во Македонија или нема да отидам. Значи се стои во план и програма, во опција. Се што ќе дојде, ќе се отворени. Се, да. Ми се допаѓа тоа што велиш дека сте космополити луѓе и дека да, навистина вие си ги знаете корените, но тоа не значи дека вие не можете да ја смените утре адресата. Тоа е многу проблем за луѓе, затоа што луѓето некако многу се емпатични едни со други или пак многу ги врзуваат не само корени, веројатно. Затоа сме сите различни. Апсолутно и нас не врзуваат родителите, ние имаме тука семејство што сме оставиле, роднини, сестри и браќа и така натаму. Сето тоа е супер. Сето тоа стои, љубовта стои, секој си има посебно место во нашето срце, во лева или во десна пред комора, како и да е. Меѓутоа, знаеш како, 21 век е. Модерна технологија. Да, модерна технологија. Секој ден сме во контакт со сите најблиски. Дури, морам да кажам за мајка ми, може да се нашалам. Дури секој ден, оно што се слушаме и се гледаме, и мајка ми ка, па више немаме што да си кажеме. Ако сме во Австралија, ако сме во Австралија, се знаеме, едино што не сме физички близки. Меѓутоа, сме секој ден, еве, имаме дома македонска телевизија, ве следиме вас, сите македонски програми си ги следиме. Многу пати кога ќе видам некој од колегиве тука на телевизија, дали овде или било која друга, ќе им напишам дека ги гледам. Значи, пратам се што се случува, значи буквално луѓе апсолутно нема никаква разлика дали сме овде или таму. За нас некако се, ја викам, додека летаат авионите се е лесно. Да. А ќе летаат, уште долго. Ќе летаат уште долго, дури и побрзо ќе почнат да летаат. Побрзо, да. Татјана, морам да прашам, сега се 3 месеци тука, со оглед на тоа што 3,5 години не се вратила во Македонија, верувам дека сите сакаат да те видат, сите сакаат да те чујат, сите сакаат кафе со тебе да напијат, да си да испијат. Сите сакаат да излезат со тебе во град, сите сакаат во кафана да излезат, претпоставувам да се испее нешто. Да, абсолютно. Верувам дека за 3 месеци немаше време да се опуштиш. Не. Искрено, дојдов со неколку, значи што викаат, еса под дома и на пазар не е исти, од дома си, а викам, 3 месеци, па тоа е дури премногу време, на сите да им се посветам, со сите да се видам, меѓутоа како тргна работите, искрено мислам на моје големо задоволство, интересот од кога дојдов овдека не застана телефонот да звони да ме бараат луѓе за веселби да пеам, за гостувања. Така да, плюс и ова америчкава турнеја ми беше исто испланирана пред да дојдам, така да навистина многу ми е криво е оваа прилика ја користам да се извинам на сите оние кои што сакаат да бидат во мое присуство и јас во нивно уште повеќе, меѓутоа да оставиме нешто и за наредниот пат, да не си
испукаме сега наеднаш, се па после да нема што да правиме и да се видиме. Значи, работните обврски во смисла, сите мои гостувања кои што беа тука во Македонија, малку ми одземаа повеќе време, ама тоа ми беше планирано. Мислам, сакав да дојдам да се вратам на она што сум си била тука, да се осетам таа енергија што сум се имала тука, затоа што, искрено, тоа малку ми фалеше таму. Не дека таму не пееме, меѓутоа е поразлично. Да, сепак дома си е дома, нели? Да, така си. Од храни, што најмногу ти недостигаше? Што сакаше? Предпоставувам дека секој кој ќе дојде од странство... Јелена, ништо не ни недостасува. Значи, буквално се... Нешто мама да зготви од... Тоа да. Тоа треба. Значи, кујната на мама фали дефинитивно, иако и мама смогна сили, односно стравот од авионите го надмина и два пати дојде во Австралија. Браво за мама. Да, браво за мама. И кога веќе два пати викам, сега више не ти е проблем, секоја година да дојде. Така да, единствено тоа, иначе друго, навистина, нема производ од Македонија што се произведува и што постоја да го нема таму. Не постои такво. Има специјални македонски продавници. Сите пијалоци и безалкохолни, алкохолни. Значи, буквално има се. Да. Леле. Ето, тоа е, не знам. Јас ви посакувам, еве, вие како телевизија да дојдете, еве, јас ве поканувам во мое име. На дојдете колеги, да не бидете гости во Австралија. Па вистина, ама тоа не дека не е изводливо, на времето македонска телевизија доаѓаше и правеше репортажа за македонците во Австралија. Така да повелете, дојдете и ќе се уверите во сето она што ви го кажам. Не сум човек што лажам, зборам само факти. Така, температурата ви одговара, климатските услови се преубави, можеш да се дозволиш да се прошеташ, и да се избањаш, па, и да се изуживаш. Само и тоа да, малку да разјасниме, значи Мелбурн е град кој што се на тоа е како викаат во Австралија, state of mind. Да, на македонски како да го кажам, состојба на умот. На умот, да, состојба на умот или дефиниција на за добар и интересен живот и среќен живот. Апсолутно како што кажа, значи нема многу. Да. Па и сега некако малци се разбегам. Се помалку и помалку пејачи, да речем, квалитетни и добри. Меѓутоа и тие што остана, се навистина луѓе, затоа што еве гледам од кога сум дојдена, сите колеги се јавија, сака да се видиме, едно кафе да испиеме, што за мене е тоа навистина голема чест и задоволство. Доволно е што сме се слушнале, ако најдеме време се видиме, оке, ако не, не. Меѓутоа доволно е што исконтактирале, што се сетиле на мене, за мене е тоа голем успех, значи сум оставила еден добар печаток, да речем, кај нив. Истото се случи во Австралија. Јас кога ќе прочитам или кога ќе слушнам дека доаѓа некој од колегиве, ти не знаеш што какво воодушевување, јас и Новица ги исчекуваме, ги пречекуваме, никој тоа нас не тера, ниди па ние чувствуваме должност дека тоа мора да го правиме. Апсолутно, тоа е само наш избор и наша добра волја и наша желба да бидеме со нив, барем едно попладне или неколку часа, така да се уште тоа супер функционира, фала му на Бога и мислам дека и понатаму ќе остане. Така да, дај Боже да биде не тоа. Не планираме така да се смениме. Да, и дај Боже да не чекаме уште наредни 3,5 години за да ве видиме повторно во Македонија. Не, ќе биде секако побрзо. Кога ќе биде точно не знам, оставаме нека се течат работите, да. Нека биде вака како што е досега, ние сме супер. За убаво, за арно нека биде, нели? Супер. Ајде да вклучиме и некој од гледачите. Знам дека веќе имаме и гледачи кои што сакаат да се вклучат овде во програмата, да се поздрават со Тања. Имаме уште да не полни 10 минути до самиот крај на овој разговор. Ти кажав дека ќе не летна времето. Супер, да. Ти кажав. Ало, добар ден, дали имаме некој гледач? Ало? Добар ден. Добар ден за вас, добро вечер за нас. Од Австралија. Оп, е, ова нешто ќе биде. Изненадување. Пази телефончето. Нема, поздрав до вас, поздрав до Татјана. Карти, ако може, колеги. Оте е Драги од Емерал Ресепшионс. О, здраво, Драги. Татјана. Побрзо само може. Браво! Бидете ми здрави и живи. Точно е што Татјана кажа дека ништо не достасува македонско во Австралија. Така? Само не достасува територијата. Ето така. Земјата, почвата. Така, земја си како земја и тука е, али родното гнездо си е родно гнездо. Апсолутно. Никој тоа не може да го оспори. Никој тоа не може да ни го замени. Меѓутоа, затоа сме ние си собираме време и храброст и сили да си дојдеме, да си ги наполниме батериите овдека и да се вратиме секој на сите различни страни на светот и да продолжиме. Добар пат за Америка. Благодарам. Секој е добро и
Верувам дека ќе се видиме кога ќе се вратите тука сме ние. Обавезно, обавезно. Многу ми е драго што се јавивте. Јас малку да ти ја превземам улога, тоа да, е наш пријател. Јас бришам масата, јас се извинувам. Нека чисти. Направив поплава и морав да исчистам, ти слободно имаш искуство, Татјана. Не, па поготово што господино драги го познавам, тој е собственикот на Емерал ресторанот кој каде што ние многу пати гостуваме, пееме веселби така натаму и многу ми е драго што се јави. Така да ќе се видиме ние таму и како што кажа, се што се сака може да се постигне. Така се си имаме таму, супер сме си. Повелете, дојдете и одете. Леле, многу ми е желба да дојдам, да знаеш дека еден ден ќе ти сеам, ќе кажам, спремај таму екстра соба имате ли? Ма се имаме, се имаме. Значи, има да кажеш таква работа на телевизија уште следнава година. Ма да дојдете слободно, кажувам. Добро, одиме понатаму, добар ден. Нешто убаво ќе се случи. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине. Јелена, сега ме да прашам вас нешто лично. Ајде. Дали можете да ми дадите телефон од две особи што беа кајдам пред известно време? А ја вете ми се после емисија може, ќе ви дадеме бројче, не е проблем, само сега го немаме. Така да после од кој ќе заврши емисијата, слободно ја вете се, побарајте ме и ќе завршиме работа. Ви благодарам, убав ден, дали имаме следно јавување? Само ќе ве замолам телефонот да тонот на телевизорот да го намалите за да можеме да се слушнеме баш како што треба. Добар ден. Добар ден. Повелете. На телефоне мислам дека ќе ме познае мојот идол Татјана Лазареска. Пане, пане, те познав одма. И мојата колешка. Да ми е жива и здрава. Како си ми дошол златно ти? Одлично, пане, многу ми е драго што ти го слушам гласот. Еве, пане, еден од тие со кој што не успеав да се видам. Меѓутоа, се надевам дека ќе се случи некоја прилика и ќе се видиме и ќе се дружиме, пане. Сигурно, комуницираме преку Facebook, социјалните мрежи, преку Viber, нема проблем. Ето така. Така да се ми живи и здрава, да ми го поздравиш многу. Баконовица, децата, да се ми живи и здрави сите. Фала, пане, фала ти многу. Фала, знам. Многу, ете така. И се слушаме и се гледаме. Фала што се јави, пане. Фала, поздрави твојата фамилија. Поздрав. Поздрав, да. Верувам дека има многу луѓе со кои што не сте успеале нели да се видите вака. Како што кажат, ќе оставиме за наредниот пат, да не биде сега сите наедно. Сите наедно, така е, така е. Да држиме тензија, да држиме тензија. Дали ти имаш нешто вода по тебе? Добро, ти си безбедна. Добро е, вода е, не е страшно. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Значи, прекрасно изгледаш, Татјана. А јас? Значи ми и ти водителката. Јас сакам да речам и Јелена. Ви благодарам, ви благодарам многу. Значи, јас сум ваша обожавателка на вашите песни. Прекрасно изгледат и многу мерак ми направивте на душава што многу убаво живеете во Австралија. Многу ви благодарам. Нашата татковина никој не ја заменува и никој не може да ја замени. Знаете, апсолутно тоа е јасна работа. Меѓутоа, кога си имате таму пријатен живот, песните ви се песни, Новица прекрасно пее, имате фамилија, задоволство имате. Значи, прекрасно изгледате. Многу ви благодарам. Пожелувам многу, многу здравје прво на децата и на вас двајца. И се најдобро ви пожелувам во живота. Само здравје и многу љубов. Знаете, господјо, ви, се што ми посакавте мене, дупло јас ви дупло ви посакувам. Толку ми го наполнивте срцево и душево. Немам зборови. Значи, стварно многу ви благодарам од се срце. Ви благодарам за разбирањето, затоа што многу луѓе, сега знам што не гледаат, сигурно имаат некои негативни мисли и некои негативни размислувања за се тоа што го кажувам. Меѓутоа, јас тоа не дозволувам да стигне до мене и јас затоа ги бирам луѓето кои што ги сакам и кои што ме сакаат. Затоа многу ви благодарам. Многу ви благодарам. Добро, ајде да одиме со уште еден гледач или гледачка која што ќе биде последна за денеска. Добар ден. Добар ден. Повелете. Мило ми е што ја гледам Татјана Лазареска на вашата телевизија и ја поздравувам. Многу добро ја сослушав. Сослушав дека има среќно семејство со своите синови и сопругот. Тоа мене ме радува исто така и за низините успеси што постигнува во Австралија. Али нас не недостасува овдека на естрадата и затоа сега во овај момент на ова расположение што го дава таа и преку екранот, ако може нешто да ни запее. О, слободно. А,
ajde možda. A kade moj to libe, da li misli toj na mene, ja za nego samo venam i za nego jaske umram. Ete, tako, šivo si ja posle... Bravo, Tatjanče, ajde njih se hodja, vrati se. Ne, vaka, od Australije. Jaske se vratam od Amerika i ke snimam ušte jedna pisna i ke dojdam pre da zamenam. Molim te. Dogovoreno? Ova je veke kažena na televiziji, te molim ušte jednaš, morate vidime da... Može poveke pesni da pejeme, može tako podani bide onaka celo vreme jaske igre. Ja možu da osjedna u onoj kjoš... Sada vodava nema da ja napravim. Ako me sednete u onoj kjoš, ja cijela emisija ke se... Polna kuća ke ja postaram. Može li ja gostinka da te bidam naredan pat, koja ti ke gostuvaš ovdeka, ama ti ke bideš domakin, a jaske bidam gostinka. Znaš koliko tvoji koleški udostojitme vo našata emisija, i voditelji, i sportisti, i gradonačalnici, i političari, pejači najmnogu, tako da nikakav problem nema. Ja brzo se vrakem u kolosek. Lele, koliko mi je ubavo. Tatjana, ušte jedna minutka imame do sami od kraja. Da se odjavimo. Da, taman da se odjavimo. Mnogo mi je drago što nam istina biše naša gustinka. Je čustvaš energijet od gledačite? Ja, toliko ja čustvam, ne možem da vi objasnem. Zamislite li kuli da ga otvorime do sami od kraja? Ušte koliko golem broj na luge će se javati za to što si, na istina si ni umilena, draga si ni, to se gleda po tebe, te čustvuvam. Ja se topam koja mi zborujete. Toliko mi je... Ama to je istina. Na momenti, duri kako nestvarno mi se slučava, mi se... Така некако го чувствувам, викам, дали е можно па толку, ама како што реков, ја ги бирам луѓето што ги сакам и што ме сака. И каква енергија зрачиш, таква и ти се враќа и тоа е факт. Бумеранг. Бумеранг, ете така. Уште еднаш ти благодарам многу, те посакувам успешна турнеја, убо да се поминеш и ако работно гледа и да се одмориш нели малку таму. Да, таму да. Да имаш време за се, за шетање, за одмори, за музика, за шопинг, да. Оф, обавезно сум. Да. Благодарам, да. Многу ти благодарам, Јелена, енергијата е навистина прекрасна. А како што кажав, одам, заминувам за Америка, се враќам, се гледаме повторно. Так. Благодарам сите што се јавивте, што одвоивте од вашето драгоцено време да ги слушате моите зборови и сето тоа ја што знам да го кажам и да го испеам. Уживете ве сака, Татјана Лазаревска. Ете така, ве сакам и јас, почитувани гледачи, останете заедно на програмата на Канал 5 телевизија со мојата драга колешка Билјана Дебарлиева. Чао, чао. Немојте воопшто да се изненадите што ме гледате повторно мене, ќе ја видите и колешката Дебарлиева за кратко, но 5 минути ми треба чисто да ви најавам нешто многу убаво кое што ќе се случува овде во Македонија, тоа е во Скопје на 23 август, а тоа е сега во четврток. Знаете дека доаѓа една светска звезда во Македонија, а тоа е големиот Шон Пол. Верувам дека нема кој него знае со оглед на тоа што има многу голем број на светски хитови и ете веќе доаѓа во Македонија. Верувам дека сите оние кои што се купија карти се спремни за оваа забава, а сите вие кои што не се купивте карти, останете уште 5 минутки заедно со нас. Миодрак од Fusion Production е денеска во летната програма. Миодрак, добре дојде. Вие го работите промотивната кампања на Шон Пол. Добре, кога ќе дојде? Добре ве најдов. Значи Шон Пол доаѓа утре вечер со неговата екипа, а задутре на 23-ти е, значи, големиот концерт, мега концерт на стадионот на Арама во градскиот парк. Така, има ли некои посебни барања како и секоја звезда, нели сакам ова, сакам она нешто? Многу се скромни неговите барања, супер. Да. Многу е пријатно да се работи со екипата на Шон Пол. Во константен контакт сме цело време, значи се договараме што како. Голем мој тим од вака што доаѓа, претпоставувам танчерки нешто ќе донесе ли? Доаѓа две танчерки, денсхол, да, да. Денсхол танчерки доаѓа две. Со него доаѓа и целиот бенд и пропратни технички и други менеджмент, род менеджери, продакшн менеджери. Так. Со оглед на тоа што знаеме дека никош не бил во Македонија, да. Верувам дека се направил некое истражување за Македонија, отприлика знае каде доаѓа човекот? Не знам дали знае, се надевам дека знае. Ние му кажавте да. Кај сме, што сме. Да, да, да. Значи, он убаво има поминато во... Сега во Англија во моментов е на турнеја, каде што сите концерти му се распродадени, значи многу е убава атмосферата на неговите сега, концерти. Сега колку хитови има да, човеков многу убава атмосферата на неговите концерти back to back. Да, back to back секој ден има концерти и од таму доаѓа тука, од тука после концертот заминува за Унгарија, за Сигет. Ќе остане да преспие или да, лета останува, да? Да, останува да преспие. Леле, колку играње ќе има, нели? Мислам таа музика, јас ја обожавам и помлада генерација, веруваме дека повозрасните веќе секако знаат кој е Шон Пол. Така да ќе биде одлична забава.
ќе има многу убаво дружење, верувам дека ќе направите да биде баш незаборавно доживување. Да, еден голем спектакл од нели една музичка звезда која ше во моментов актуелна. А, картите верувам дека веќе се при крај, затоа што одат како алва, иако ние чекаме 5 за 12 да дојде, па последен момент да купиме карти. Да, се продаваат картите, се уште има, така да побрзајте. Да, да, да. Кој не се купил карта, нека се купи, а и кој не се купил карта, кажав не ли да остане тука, затоа што ние во продолжение, јас и Миодра, ќе доделиме две карти на некој од нашите најверни гледачи. Еве ги, Шомпо, ова богатство вреди да знаете. Богатство кое што нема цена, за велам богатство за тоа што ќе има феноменална журка на Шомпол, еве како изгледат картите, така да. Во продолжение, првите двајца кои што ќе се јават на нашите телефонски броеви, колешката Јасна ќе ви ги запише податоците и бројчињата, картите, а да ги оставиме тука од канал 5 да ги подигнат или од каде да се ги подигнат. Може, може. Ете така, картите ќе бидат во канал 5 телевизија. Првите двајца кои што ќе се јават ќе се добијат по една карта, така да, овие ќе заминат во фанпит. Кај некој од вас. Бидете брзи и јавете се. Шон Пол ве очекува на 23-ти во четврток. Четврток во колку часот е во? Четврток во 20 почнува. Во 20. Значи да сме таму во 19 часот 30 минути се зема добро место. 19 часот, да. Отворени се вратите во 19 часот. Ете така, супер. А, така да верувам дека сега телефони веќе прегорат, но ние имаме две карти, нели нормално. Ти благодарам многу за овој подарок, за ова што сакате да го направите за нашите гледачи Миодрак и очекуваме навистина одлична забава. Благодарам на поканата. И се гледаме на журката. На журката и после на некој друг концерт кој ќе правите, пак да се видиме. Секако. Ете така, верувам дека веќе некој има кој што се ги освои овие карти. Од нас и од Миодрак, од мене и од Миодрак толку. Во продолжение ве оставаме во друштво на колешката Билјана Дебарлиева и незината гостинка. Уживајте. Така, благодарам Јелена. Секогаш имаме добри изненадувања и убави подароци за нашите гледачи, оние кои што редовно не следат, а во овие следни 30 на минути зборуваме за убавината, негата на кожата, како да се негуваме и да ја одржуваме нашата надворешна убавина. Стремежот кон убавината е стар колку и времето, секоја жена зрачи со природната убавина, но доколку не се негува и таа природна убавина полека-полека ќе почне да бледне, дали заради генот, дали заради надворешните фактори или пак едноставно заради годините и процесот, природниот процес на старењето. Ама затоа можеме и треба да знаеме како да се негуваме, во кој период од животот жената најмногу треба да посвети внимание и да ја одржи таа своја надворешна убавина, но конкретно и како да ја негуваме кожата во овој летен период и во предстојниот есенски период. Подеднакво бара нега и грижа. На оваа тема, односно за сето ова, денеска во летната програма разговараме со доктор Горица Дачевска, специјалист дерматовенеролог од Центарот за кожа и естетска медицина доктор Горица. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата и повторно поздрав до вашите гледачи. Така, благодарам доктор Горица, зборуваме за убава работа, за убави нешта, негување на кожата. Некогаш сакаме, ама не знаеме како да го одбереме вистинското, ајде некако да почнеме од почеток. Лето е, повеќето веќе се вратени од летните одмори, сонцето, сончевите зраци, високите температури, морската вода и сето тоа си влијае негативно на кожата. Потребно ни е сега. Така, потребна ни е нели соодветна нега, соодветна нега да најпрвин таа убава боја посакувана, нели, боја, тенот да го сочуваме. Меѓутоа, вие многу убаво најавивте, генот е многу, многу битен, да, ние треба да го искористиме, нели, тој ген. Меѓутоа, несоодветната гена, нега, може да, да кажеме, лошо повлие на сите, на она веќе убавина, нели, што ја имаме. Така да жена мора, нели, да почне да се негова од најмалите нозе. Потребно на вистина многу зборување, едукација, особено нели во период на пубертетот, значи тие тинеџерски години кога децата нели се знаат, а ние повозрастите нели не знаеме. Така да многу зборување, многу едукација, некако да им допре до свеста дека нега на кожа, на лице, на тело треба да почне нели од најмала возраст. Со многу зборување има се постигнува нели успех и некако им се садува нели да треба соодветно да почне да се негуваат. Но видете, интернетот, медиумот, како што стално што зборувам, е многу моќен, се добиваат многу информации, меѓутоа некогаш помладата генерација сакајки нели да изгледа поубаво и некако многу брзаат да станат возрасни, користат
не соодветни креми, односно креми за многу, да кажеме, по возрастна... А без да се консултираат и со дерматолог или без да одат и на козметичар, кога е потребно и необходно да прашаат. Така да, сите тие работи носат пациенти во нашите дерматолошки ординации. Убаво е, нели, да се прегледа пациентот, да му се даде совет, односно да го научиме, како правилно да си го, еве да кажеме, лицето, нели, да си го третира. Во поранешните, нели, години, нели, многу години уназад, се корисел многу сапун. И да. Секогаш, нели, убаво е, па и ние, нели, слушаме, убаво е лицето да се измие со сапун. Меѓутоа, не на секого сапунот одговара. Секоја значи, кожа не е иста. Не, и затоа, велиме, нели, секогаш прашувате или проценувате така, каква кожа е. Така, да се направи преглед, има. Сега има, да. Значи, и апарачиња, каде што постојат, нели, и акција, ове дерматолошкиве, фармацевскиве, нели, кути организираат акции, па прегледи, нели, на кожа. Значи, не мора секогаш тоа да биде скап. Значи, не мора секогаш да се посети дерматолог. Значи, може и тоа да се искористи, да видиме ние, да научиме каква ни е кожата. На основу тоа се користи соодветно средство. Така да, како што и сами најавивте, лето тоа е тука, некој оди, некој се враќа, нели, од годишните одмори и убаво е, нели, да се даде правилен совет што понатака, нели, од како ќе се вратиме од годишните. Или пак додека сме на одмор, што и како да користиме, бидејќи не се одветните креми за заштита од сонцето, така. Едни се наменети за заштита на кожата на телото, едни се наменети за заштита на кожата на лицето. Така. Треба да направиме разлика тука. Треба да се направи и според возраста. Значи, едно е за деца, едно е за нас повозрастните. Затоа што едните имат физички фактор, физички субстанции, значи за заштита, другите имаат хемиски. Некогаш сакајки, нели, да заштедиме, па користиме, нели, од деца, меѓутоа последиците се навистина многу големи. Навистина. Така да, или па кожата станува многу сува, почнува, нели, да се перута, или пак се јавуваат хиперпигментации, односно флеки на лицето. Така да, сакајки, нели, да бидеме ние поубави, некогаш и последиците после, откако ќе заврши, нели, од тенот, нели, ќе избеди, почнуваме, нели, да си ги гледаме сите онија пропусти кои сме си ги направиле во текот на летниот период. Така, а флеките кога еднаш веќе ќе се појават, малку потешко и потоа, така, веројатно треба многу време. Зависи колку брзо реагираме, да... значи, зависи колку брзо, значи, ќе изреагираме и обично, знаете, луѓе почнуваат некако алтернативни начини барат и кога ќе видат дека нема спас, тогаш се јавуваат на дерматолог. Многу се ретки пациенти кои веќе кога приметиле првични хиперпигментации, односно мелазми или пак флеки, кажано по полиција, да се јават на дерматолог. Така да, ако не ли приметат првични промени, да кожата станува сува, да се перута, или пак ако приметат флеки во пределот над усниците или во пределот околу очите, или така, пак многу, и овде, така, или многу карактеристично начело, веднаш, нели, да се јават, да не користат средства, да не користат разноразни, нели, препарати, тоа може би како, да кажеме, да, прва помош, нели, меѓутоа никако да се ослониме на интернет. Така. Добро е да си направиме нешто во домашни нешто, услови, меѓутоа да се јави, да се побара, да се побара така, совет, да ни се препорача, така. Што како или како маска или нешто друго кое што нешто не би што има серуми, не мора секогаш да се оди на најагресивниот, нели, начин. Има разноразни препарати, има на нашиот пазар навистина многу препарати, многу козметика, не мора секогаш цената да е многу, да е битна. Значи, не секогаш најскапото средство може да ни одговара. Така да, многу често, исто како резултат на користење на мейкап, сакајки, нели, да си бидат во тренд и на плажа, да, има водоотпорни, нели, препарати, мейкап, нели, на лице, меѓутоа, они во контакт со сончевите зраци знаат и те како да дадат несакани, значи, последици,
da dada ti tekako, znači, pigmentacije, odnosno fleki na lice. Znači, prethodno nije stavena krema so zaštiten faktor, tuku jednostavno misleki deka to prirodno to taka, taka ke ne zaštiti najmanje. Tako, i oni ved nas, znači, nad lice, na kožata direktno stavat pudri, vodootporni, kade što koristatni ili vodootporni senki, ajde maskari, pa je nekako, među to, vidite, koga će se izvadi, to je make-up ostanova kako linija. Ima, znači, pacijenti kada što, neli, uporno neli zemam anamneza, prašuvam se i pri razgovor, pa doktorka, ništa nebitno, da vi soopštam, to je najbitno. Znači, da se dade pravilna informacija za da znajme ili što ponataka. Tak, nesvesno na sakajki kakvi greški pravime. Kakvi greški, odvjerojatno, da, ne možeme se da znajeme, a najdobro je zato, a vilime da prašame. Da se praša, da se informira. Kako i što da napravime za da bude istinski. Tako da, nili, ako primetime, pa i ako ne primetime, znači, ubavo je posle izložuvanja na sonce, bez ogleda, ali bilo to more, planina ili jezero, da se pobara, nili, sove, da se pobara pregled, da se napravi jedna ubava glavinska hidratacija, nili, na koži. I to ne vednaš, da kažeme, nijesme se vratile včera od odmora, pa ajde utra odime. Da pomere, znači, jedan period, jedno desetina dena, da vidime se... Da se prilagodime povtorno na klima koja što... Na klima, na tempo. Kada što smo si najmnogo, da. Na život i... Togaš je, znači, ubavo da se pojde na dermatolog, na kozmetičar, da se iščisti ubavo lice to, da se napravi ili solveten peeling, zavisno ili od tipotna kožata, i da se napravi glavonska hidratacija. Vo slučaju ili ako se primetat bilo kakvi promeni. Mnogo pacijentite ne li će pročitati jedno doktorka mikrodermoabrazija da se napravi. Da, ubavo je mikrodermoabrazija, među to da se pobara informacija da li pacijentkata planira povtorno ili da se izloži na sonce. Naše to podnevje, znači, duri do oktobri mesec je toplo. Bez ogled nije koliko i da se čuvame, koliko i da se pazime povtorno. Uve indeks od izloženi, da, izloženi smo sepak. Znači, sepak tija po, da kažeme, agresivni tretmani da ga ostavime za kraj na, da kažeme, na septembri. Ne svekoga što će pročitat i da barat. Ima uporni pacijenti, na primjer, saka da se pravat agresivni hemijski pilinzi, saka da se pravat ova mikrodermoabrazija. Ubavo, nili, pacijent od koga će dojde, oni se svekoga što ne li spremni da napravat se. Među to, da mu se objasni na pacijenta, za da se podgotvi nili kožata, da se ishidrira, da se napravi dovoljno, da kažem, i nekoja masaža su aromaterapija. Među to, povtorno ta aromaterapija da se sovetova pacijenta, da nikako posle toga se izloži na sonce, vidi ki aromatičnite masla vo kontakt so sončevite zraci, zna da dadat jedna karakteristična fotodermatoza, odnosno kafejavi promeni, znači, na lice. Znači, povtorno da bideme vnimateljni, iako ni se kaže da posle tretmanot odime doma, odime doma. Ne, nije da odime da sedneme, znači, na kafe. Tako da. To se niko od ovije kako u posledici, tako odnesu odvetno to koristenje. Velite da, ki im objasnite, ama nekoj se može bi uporni. Ja zverujem deka posle koja cena i vije kako doktor ne prifakjate da napravite tako nešto. Ne prifakjam, tako. Vidiki vo letniot period ima tretmani koji što ne smeja da se pravat zato što ni samo odenje to na odmor, tuku i sekojdnevno to šetanje, odenje na rabota ili pak drugi obvrski, ste izloženi na sonce. Da, i nekako ljudi to zaboravlja. Znajte kako, ajde ja s 10-15 minuti to nekoga će izlegovati sati 15 minuti, tako da koga ubavo ti se objasni na pacijenta, od toga i, znajte, mnogo je bitna i doverbata, ne li pacijenta da ja stekne od dermatologa, zato što ljudje to mnogo čita. Svarno se mnogo informirani, neko je napravilo ova, neko je napravilo ona. Među to, sepak spored tipot na koža. Mnogo je bitno, evo da kažem, tineđerite kada što, ne li, pa okolo 90% od u ta vozrast pacijentite ne li imat akni. Najmogu maka mačac ovaknite, da. Posakuvat, ne li se koja godina, ne li se dobiva informacija, ne li ti odiš na mori, ti ti se iščisti ova lice. Da, lice to se čisti, se smiruva, ne li lačenje to na lonite žlezdi, sol tam mnogo prijatno, blagoprijatno delova na koža. Među to, posle dve nedeli,
кожата најднаш почнува да се исипува. Така да тоа се едни многу навистина големи акни кои се болни и никако пациентите на своја рака нели да си ги третираат затоа што прават дополнителен или проблем, него да дојде да се информираат што понатака. Кожата значи не е иста, може би треба и треба да се смени нели крема, треба да се исчисти нели убаво лицето и задолжително посета на дерматолог. Никако сами значи на своја рака одење некогаш и ќе добиеме, да кажеме околу 80-90% пациенти добиваат правилна информација. Меѓутоа некогаш купуваат не соодветни сами на своја рака нели препарати и така всушност и ќе се мачат барајтки го вистинското така, тоа можеби и нема сами да знаат да го одберат а така. Некогаш е лекот на вистина многу едноставен така да под влијание на различни надворешни фактори велиме и загадениот воздух да. И сонцето високите температури стресот недоволниот сон нешто да, со така, што така. Се соочуваме речиси секојдневно секој од нас сето тоа влијае на кожата и некогаш така. Знаеме да кажеме изморена и кожа која што лошо изгледа. Така, кожа, да не ги забораваме цигарите. Да, не ги спомнавме, така. Верувајте дека најповеќе они имаат влијание затоа што кожата кај тие пациенти, кај луѓето, не пациенти да ги кажеме, има еден посебен посебна боја, аха, како боја. Како пепелјас, да, така. Така да сето тоа без оглед како што вие спомнате на почеток генот. Да, многу е битен. Меѓутоа, ако ние го бомбардираме едноставно со овие несакани работи, ајде стресот е континуиран некако и некој може, некој повеќе или помалку, нели може да се избори со него. Меѓутоа, начинот на исхрана, неспиењето, сите овие, нели плюс, па и алкохол и цигарите, сето тоа допренесуваат да генот кој ние го носиме, ако не го негуваме лицето, да од една нели убава млада жена веќе после да кажеме во годините да кажеме после 40 години так, кога природно си почнува тој почнува, процес значи, така да. Ама најднаш некако или да го забавиме малку или пак така, да така да успееме колку толку да повлијаеме да позитивно повлијаеме така брчките да не се јавуваат толку рано така. Или пак нели да не изгледа кожата изморена така, природата да. Ни дала така ама треба така, сега ние треба нешто да си го да научиме односно да си помогнеме сами на себе и повторувам не секогаш скапите препарати значи има толку и значи според финансијата не мора секогаш да кажеме да користиме не знам ние некоја си креми од 6-7 милијади денари. Има и поевтини, меѓутоа многу е битно да знаеме што да нанесеме. Така да. Со текот на годините кожата ја губи и еластичноста, така. Ја губи и влажноста. Значи секогаш треба дополнително нешто така, да правиме. Така. Знаете колку е убаво кога ќе видите жена и ќе речете па и маш нели, сеја така, жените да. Најчесто ги спомнуваме. Меѓутоа мажите многу сјајна, да, просто сјај или пак така, зрачи жената. Така. Видете има навистина многу и третмани, како што реков, и агресивни, помалку агресивни, значи сите тие треба да се применат зависно нели од возраста. Убаво е да се негува правилно кожата. Секој месец, на месец и пол, на два, нели, да се направи освежување, да се, зависно од возраста, да се направи нели, соодветен третман. Меѓутоа, знаете како, ако веќе не успеваме со тоа, тогаш, значи, има и дополнителни средства, како што е, мислам, препарати, дали е тоа филер, дали е тоа ботокс, дали тоа се, нели, мезоници, едноставно да и помогнеме, нели, некако на кожата, да си ја продолжи или она свежина и убавина што така, што така, ни е дале. Што ни е дале. А ќе ги слушнеме и гледачите доколку имаат така. Прашања да ги вклучиме во овој дел на летната програма. Добар ден, дали имаме веќе некого на линија? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушаме. Поздрав до вас и до докторката и убав ден. Ви благодариме истото и вам ви го пожелуваме. Ви благодарам и јас. Сакам докторката да ја прави. Имам 65 години, почнаја малку бори да ми се појавуваат. Повеќе крем да употребувам. Јутра не се соодветна крема да се најдам. Сега во моментот го мачкам лицето, ќе си го исчистам и го мачкам со
капките од масло од сенка од кајсија и така ми делуваат убаво се осеќам, меѓутоа сакам мислење од докторката дали добро или не. Така. Отлично, ви благодариме за јавувањето на 60 така. Години, првите така. Брчки и знаци на брчки, тоа е за пофалба на вистина. Тоа е за пофалба, затоа што, ме видите, овие генерации, убаво е, нели, господјата се негова, се грижи, се грижи, значи, сака да се среди. Да, убави се овие препарати, особено, значи, дека нема нус појави. Меѓутоа, многу внимателно, значи, со овие капки навечер, нели, да ги нанесе, са балето, нели, да го измие лицето, убаво да го и да стави соодветна нели хидратантна крема. Меѓутоа, бидејќи станува збор за повозрасна нели особа, тогаш треба да се најде соодветна нели крема која е богата нели со хиалуронска киселина, значи која ќе даде нели една свежина. Нормално, овие бори кои се јавиле зависно нели дали сака или не може нели да се користи филер, да, значи хиалурон, да, но исто така, видете, филерот на пример трае година дена, меѓутоа мезонитите, да, може би резултатите се јавуваат првичните резултати после месеци и пол два, меѓутоа па најдолго трае. Значи трае околу 2,5-3 години. Тоа е да кажеме од оние третмани каде што на пациентот може би некогаш и се плашат, ма докторка не сакам игла, не сакам. Кога ти се види дека не е ништо страшно, тогаш веќе пациентите бараат, нели, кога ќе помине одреден период. Господјата нормално недостасува естроген, станува збор, нели, за повозрасна, убаво е, нели, да почне и дополнително, значи, да внесува, да пие, нели, колаген, има препарати со хиалуронска киселина, значи, да го пролонгира, односно да го успори процесот на сите оние промени кои одат со возраста, каде што и тонусот, еластинот се губи. Така. Да. Убав совет до госпоѓата која што ни се јави и го ја побара всушност препораката токму од вас. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Препоздравувам и двете во студиото. Еден совет може би не е тема, меѓутоа би сакала да знам дали може да го мијам лицето со кози сапун, што беше рекламиран на канал 5, кој што дечкото го гризна, а ја имам дерматит, сува кожа. Дали може да го мијам лицето со таков сапун? Добро, ви благодариме и ние вам. Да, во последно време многу често нели пациенти доаѓаат и прашуваат. Видете, козиот сапун зависно прво кој го произведува, затоа што има нели кај нас у Македонија има еден господин кој произведува, значи дека е навистина козјо млеко, дека користи нели козјо млеко. И тој сапон е навистина многу убав. Конкретно ако пациентката значи има ова дерматит, може да ѝ помогне. Меѓутоа тоа е повторно индивидуално, на некого прија сапонот, на некого не. Треба само да се пробаме, да сама треба да се процени, значи да се види кој е производител. Затоа пак ви кажувам, има, навистина има што користат млеко. Значи, навистина користат млеко, не користат нешто друго. Навистина е сапунот направен. Навистина е сапунот направен, да, и за дерматити, например, конкретно за раце, навистина многу, па и за тело помага. Меѓутоа, не кај секого. Значи, треба да се проба прво. Така, да. И уште едно јавување. Добар ден и за вас. Повелете. Добар ден. Дали имаме уште еден гледач? Во ред, ете, на двете на госпоѓи кои што ми се јави, им дадовме добри совети и препораки. Маските за лице. Се храна за кожата? Да, најдобра храна за кожата. Така, има и нели да појдеме во било кој нели подобро снабден или маркет има. Има значи и се продава, да кажеме, и за неколку класи нели подобро има маски на пример во фармацевски нели куќи што нудат, но повторно тие маски зависно од типот на кожа. Убаво би било значи да ставиме серум
Znači, ako nema nelivo maskata doma, ako ima meneli, da stavi meneli serum i povtorno i da stavi meneli od ozgora maska, da vidimo da li je ta peel-off maska. Peel-off maska je ona maska koja se mati so destilirana voda i koga ti ona neseme, neli, posle je odlepuvame. To je ta peel-off maska. A ima i maski koji se so... kako hartija, ne je to hartija, nego natopeni neli so sredstva. Povtorno se stava neliso, otvorna očite i na ustata i nosom. Taka. Da. I može meneli da je zbogatime, ako prvo stavi meneli serum i povtorno, i ja stavi meneli ta maska. Tako da peel-off maskite se ubavi konkretno ako imame neli masna koža. A ovije, znači, drugi dve maski se ubavi kaj osobi koji ima suva koža, koji ima neli počustvitelna koža, zato što pak neli pri samo to neli trganje od lice, to može da ni se javi neli blago crvenjelo. No, svekoga što prvo da probame, da vidimo da ne sme slučajno alergični na, na nekoj od preparatite. Zato što nesodvetno to koristenje taka. Preparat koji što nije odgovara taka, nam. Ili pak ima pacijenti koji su alergični na vitamine. Znači, morat mnogo ubavo da go pročitat sostavot, da... ima pozitivan ili feedback od ta. Zato što ima pak, vi kažu vam pacijenti, nekogaš i samata, tije što gi prodava, tije preparati ne se dovoljno ili informirani, ili pak nije, gledajki nekogaš mnogo često poboja na kesičkata kakva. Ili se dopadni ambalaža, tako sakame da kupim. I sakame ili da bide me poubavi. I na kraj će se slučiti da se javime na dermatolog. Tako, zato što se pojavila nikoja nesakana reakcija. Pa duri perutanje na lice, to ili crvenilo, to najrazlični reakciji može. Crvenilo to i perutanje, to je najmalko što može. Najmalko ili prv znak češ češanje, to dekad ništa ne bi odgovara. Da, alergijska reakcija kada što mnogo brzo može da se javi so otok, so baš ona klasična alergijska reakcija i da završime nekad i na klinika. Na klinika da završime so ampularna terapija. Da ne dozvolime da dojdeme do toga. Znači, ubavo da pročitame, da se informirame, da ne odime svekogaš sprema likot na ambalažata, nego da vidime. Ako nešto ne znajeme, znači, ima se ga na internet, u momentu od aplikacije, da pročiteme, da vidime nešto, ako ne znajeme što je, i da vidime... I tije sostojke što je sudrži kremata, što znači od preparatot, ne li da... Što efekt je dobije. Tako, da. Znajki si go tipot na kožata, da li mrsna, suva ili kombinirana, namenski treba si kogaš samo takvi preparati i takva krema? Takvi preparati, da. Vidite, vo tekot, ne li na razni periodi, konkretno kaj ženite, ne li osoba koga je bremena, semenuva, kad nastanu jedan pozitivan. I toga štice, to je najčisto i najubav. Tako i trudnici, tak. Ili obratno nekoga što može isključitelni situaciji? Ima isključitelni. Ima isključitelni ili situacije, međuta kaj groto, ne li lice da se čisti, i toga što je najubav, ne li kožata, sveti kožata od hormonite. Međuta, baš vo toj period, ne li ta krema što sam ja koristila pred, može da ne ni odgovara. Tako da, ili osobeno pa popirot na dojenje, togaš i kožata se menuva, tako da i tuka treba znači mnogo da vnimavame. Nekogaš je podobro da se koriste tije krimi što go tretirame bebeto, otkoliko da odime i da eksperimentirame so drugi preparati. Tak. Znači, u ovaj letem period potrebno nije osvežuvanje. Potrebno nije osvežuvanje i hidriranje na koža. Potrebno, znači, nije dovoljno. Tečnostin. Tečnostin je dovoljno. Veli me na dvorišnata ubavina, ma ne li odnatri i preko ishranate i preko vnesuvanje to tečnosti je održuvame kožata zdrava. Kožata je organ koji pamti. Znači, treba da se ja neguvame. Так. И да си ја сакаме. Так. За предстојниот есенски и зимски период, кога веќе ќе биде и постудено, се бара посебна нега. Можеме да почнеме од кога да почнеме да си ја третираме и да ја подготвуваме кога ќе дојде тој период. Значи, крај на септември, веќе нели кожата се подготвува, да сите оние промени кои сме си ги здобиле во текот на летото, почнуваме по полека нели да си ги третираме. Секогаш нели се објаснува многу на пациентот за и пред, а меѓутоа и за него после третманот. Зависно што сакаме да постигнеме пациентот, нели што сака да добие,
тогаш се оди, нели, и зависно, нели, дали ќе одиме со хемиски пилинг, дали ќе одиме со микродермабразија, дали ќе одиме со PRP, дали ќе одиме со мезококтели, да. Тоа е, значи, се зависно од возраста на, на лицето. Меѓутоа, што и да направат, треба нешто да направат, за да се ја негуваат и да се ја... Можностите се многобројни, така? Можеме да одбереме едно нешто или нешто што ќе ни одговара нам. Така. Ви благодарам, доктор Горица, што ни гостувавте. Да, овие совети и препораки до сите, буквално, кои што денеска не следеа, за тоа како да имаме убава, здрава, сјајна, мазна кожа, да изгледаме убаво, да зрачиме. Така, благодарам на поканата. Јас се надевам дека доправме, нели, до сите возрасти. Нели, секогаш сум тука, така да нема проблем. Така, ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, тука го завршуваме овој дел од летната програма. Не останете со нас, за многу кратко време повторно споделуваме со вас корисни информации за здравјето.